За само едно полугодие од евиденцијата на штипските основни и средни училишта се испишале 81 ученик или околу три и пол оделенија. Овие алармантни податоци ги обелоденија денес од општината на првиот ден од стартот на второто полугодие. Податоците говорат дека во ова полугодие кое што помина, првото полугодие, имаме иселување на негде 80 ученици, со тоа што од основното образование се иселени негде околу 60-тина, 69, скоро 70 семејства, односно 70 ученици, а од основното некаде околу десетина, 12 ученици. Сите ученици школските клупи ги напуштале поради иселување, а домашниот образовен систем го замениле со странски. Се однесува за иселувањето, дали учениците се иселуваат од општина Штип? Па, постои една таква појава, една тенденција која што е навистина загрижувачка и треба да се размислува за тоа да се спречи на некој начин овој процес, затоа што имаме иселување на ученици. Според досегашните искуства, назад во државата се враќаат не повеќе од 20 на сто од иселените ученици, останатите 80 засекогаш остануваат во Германија, Англија, Италија, Словенија или некоја друга европска земја.